сте правеле криминал, ќе си одговарате, мене тоа не ме интересира. Три работи. Првата работа, не кажавте ништо за тоа што трошеле пари вашиве од партија и од влада што ги именувавте, да не се наоѓа руда, за да може од Doing Business да ја носат рудата во Македонија и некој од тоа да профитира. Второ, јас не сум рекол дека вие сте човек од 20 век. Ниту еден од вашата влада, ниту од ДУИ, ниту од СДС, вие не сте од 20, вие сте 21 век. А може и 20. Вакви методи на крадење и систематско ограбување на народ не биле познати во 20 век. Вие иновиравте нешто кое што не било познато во 20 век. Вие 22 век сте за криминал. Ва нема такво, како вас нема такви никаде. И друго, ве молам, не ми го трошете времето. И трето, господине Битиќи, или не знаете, или не ви кажале дека Националната развојна стратегија ја работевме сите заедно. И второ, господине Битиќи, таа не беше под покровителство на друга држава, на друга организација, беше преку Обединети нации и сѐ она што пишува внатре, целиот оној ум е од Македонија. Така што ако сте сакале, не сте требале да чекате да дојдат Обединети нации. Ако сте биле визионери и не сте се бавеле само со крадење, сте можеле вие да го направите тоа час поскоро, година поскоро, за таа стратегија заживее, а не да чекате да се вклучи опозиција преку Обединети нации, па да добиеме истата. Многу нечесни дискусии има. Благодарам. Реплика, Фатмир Битиќи.